национализмот или она што ја некогаш го нарекувам примитивен национализам не носи среќа за никого, дури ниту за оној кој го продуцира. Сите заедно треба да сватиме дека Република Северна Македонија е наша заедничка држава и сите нели имаме свое место во неа и треба да направиме да ни биде доста подобро и поудобно за сите нас. Национализмот е многу штетен и за едно општество и за секоја индивидуа поединечно, затоа што разбудената национална свест не заслепува и не оневозможува да може да ги согледаме и да ги вреднуваме културните и традиционалните вредности на другата нација. Национализмот е една колективна или индивидуална параноја. Уствари, ако сакаме да ја дефинираме или да го илустрираме тој национализам, всушност ја гледам како една дива река. Толеранција и концепт за едно општество се учи од најмала возраст. Токму затоа концепцијата нова и новата наставна програма за основно образование ќе ги адресира и овие прашања многу јасно и недвосмислено, заради тоа што почитувањето треба да го научат учениците и во училиште. Ако не, некаде се пропушти да се научи дома, затоа што не сме сигурни секој дете во какво семејство живее, тогаш училиштето е второто место каде што задолжително толеранција, почитување на различностите мора да се научи. И со тоа создаваме идни генерации кои што ќе се почитуваат и ќе ги надминуваат разликите и ќе ги сметаат за квалитет и работа која што не гради сите нас подобро, а не разделува. Дополнително имаме, еве само што се објави повикот со поддршка на ОПСЕ за поддршка на мултиетнички училишта, каде што имаат можност да развиваат заеднички проекти, да покажат дека таквите училишта имаат подобри резултати, заради тоа што тие различностите ги гледаат како предност и сакаме да тие добри примери бидат истакнати и во наредната година. Јас сум против тоа да се сегрегираат, да се поделуваат во различни смени, да во одредени рурални средини се издвојуваат само 10 деца заради тоа што сакаат да учат на својот мајчин јазик. Напротив, треба да учат на својот мајчин јазик во училиште каде што се учат и се учи и на други наставни јазици. И јас ќе ја промовирам таа концепција и таа идеја, затоа што сметам дека мора да живееме заедно, едни со други, не едни покрај други, за да може да изградиме конечно општество кое што се грижи за сите, но и сите граѓани да се чувствуваат дека се дел од ова наше општество. Меѓуетничките односи во Република Северна Македонија денес се многу подобри отколку пред 4-5 години, но не се на тоа ниво на кое веројатно би требало да бидат и би било добро за самото општество да бидат. Подобри се затоа што ние оддавно веќе немаме тема како се тепаат ученици во автобусите, оддавна немаме редовни вести како се враќаат нашите сограѓани роми од границите само затоа што се роми. Медиумските вести, медиумските работници не се фокусираат веќе толку на такви вести, туку имаме вести од некаков друг тип, каде што е предмет нели работата на институциите и работата на функционерите и некои други општествени проблеми. Значи во таа насока сметам дека е подобрена ситуацијата на меѓуетничките односи во Република Северна Македонија, но секако има доста предизвици за работа. Многу е важно да стратегијата за едно општество за сите, која е изработена лани и има некаков свој акцијски план преку кои мерките кои се предвидени во стратегијата ќе се исполнат со цел да имаме уште подобра ситуација. Во главном нашиот устав и закони можеме да кажеме дека се добри, но она што ни треба е да имаме спроведување на тоа што пишува на хартија во пракса
И секако тука има потреба од работа на сите чинители, првенствено најодговорните, а тоа е власта и институциите, но секако своја одговорност имаат и сите останати чинители преку медиумите, каде што многу често сме гледале говор на омраза кој треба да биде на еден начин обесхрабрен, дури и санкциониран. Потоа работата на невладините организации и на самите граѓани. Во секој случај јас сум оптимист, мислам дека оптимист сум затоа што ние немаме друга алтернатива освен да живееме во едно заедничко општество. Национализмот и етничката омраза се длабоко навлезани во сите пори на нашето општество. И според мене тие се основа за разединување на сите етникуми што живеат во нашата земја. Значи ги има во сите институции и најважно и најстрашно од се е што најмногу се гледаат во меѓучовечките односи во нашата држава. Национализмот е многу штетен и за едно општество и за секоја индивидуа поединечно, затоа што разбудената национална свест не заслепува и не оневозможува да може да ги согледаме и да ги вреднуваме културните и традиционалните вредности на другата нација. Еден турски автор, воедно и музичар, и поет, а и политички активист, вели "Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanla sevmekle başlayacak her şey." Тоа во превод би значило дека убавината ќе го спаси светот и се ќе започне со љубов кон човекот. Јас сум подготвена да се обединиме во различностите како човеколюбец, а мислам дека и во нашата република, во нашата земја има многу човеколюбци и дека сме подготвени да се обединиме сите во различностите. Јас сум припадник на една националност, на една заедница која е малцинство во ова општество, ромската, конкретно. И мене ми се случило да речеме многу пати врз база, баш токму на основа на тој национализам, да речеме да ме ословуваат со придавки од примерот цигани или ѓупци, затоа што едноставно тоа им е нив најблиско како едноставно девалвирање на таа заедница или девалвирање на таа личност од таа заедница. Нормално, циган, ѓупти, нема да ми го каже од милозвучност или од романтичност, него едноставно го кажува да те девалвира, да се почувствуваш пониска вредност. Едноставно го прави тоа да те искомплексира и со тоа да придонесе на еден начин он да си го задоволи своето его и едноставно тебе да те девалвира надоле, а всушност него или самиот он или цело општество другото да се издигне. Тоа е тој национализам или таа омраза, етничка омраза, која, не знам, не можеме да искорнеме. Но сепак, како што напоменав за дивата река, кога реков дека национализмот е како дива река, има еден момент кој ние треба да се потрудиме да го направиме, а тоа е да се направи една брана, да се изрегулира тој тек, за да се смират тие текови, таа брана можем јас да ја наречам обединети во различноста. Токму таа брана може да придонесе и да ја дадеме име на обединети во различноста. Нема црни, нема бели, нема кафеави, нема секакви. Можем да парафразирам. Бел, црн. Кој е подниска вредност од тој кој е бел, а кој е црн? Да речеме и гројзето е црно, па, не знам, кралевите, лордовите, боговите го јаделе. И снегот е бел, а сепак кучињата и мачките бербат го правеле. Не би рекол дека односите се релаксирани, хармонизирани, дека се наоѓаме во вакви или такви состојби. Факт е дека состојбата со меѓуетничките односи е секогаш фрагилна и просто таа колку и да изгледа здрава, многу малку треба всушност да пукне. Значи, тоа е всушност една ситуација на стакларница и затоа треба многу внимателно да се приоѓа на проблемот на меѓуетничките односи. Но битно е дека оваа власт не се однесува како слон во стакларница.
Многу власти, особено властите од претходно, десно ориентираните власти, секогаш кога ВМРО ДПМН е бил на власт, значи тие се однесуваат со меѓуетничките односи како слон во стакларница и од тие причини тие доста пукаа до мера да имаше често пати и насилство физичко, имаше многу инциденти и така натаму. Сега мислам дека ситуацијата не е таква, дека довербата меѓу заедниците се гради и продолжува и мислам дека тоа најмногу придонес кон тоа има тоа што централната власт има правилен однос, односно се откажува од национализмот како алатка за било која цел во технологијата на владењето и тука има, да не употребам излитена фраза, искрени намери, туку има желба да во тоа се инвестира, а секако дури и да се добие поддршката на граѓаните, на гласачите на крајот на граништата, баш преку инвестирањето во добрите меѓуетнички односи, во интеркултурализмот, во развојот на мултикултурата, значи сечии права се признаени и секој може да ги негува правата, не се користат ограничувања. Јас сум порасната во космополитски дух. Мене моите родители ме воспитаа дека сите луѓе сме еднакви во светот и дека ние треба да се обединиме во различностите. Досегашното моје животно искуство ми кажува дека генерално национализмот доаѓа од таму што ние не ги познаваме разликите на другата нација. Значи не знаеме да ги вреднуваме различните карактеристики што ги има другата нација, а во исто време и немање на никаква желба да се запознаат културните и традиционалните вредности на другата нација. Имајќи предвид дека секоја една индивидуа сама по себе и секоја една нација може бесконечно да расте и да се развива и културолошки, и интелектуално, и духовно, и општествено, ние ќе мора на крајот на краиштата да се обединиме во различностите, затоа што само така ќе можеме да одиме понатака. Моја порака е едноставно, обединети во различноста, затоа што еве до оние што се со зовриени глави, да не се залажуваат дека нешто ќе променат или нешто бранат. Тие всушност само го уриваат основниот столб на една држава, на едно семејство, на едно општество кое сака да изгради своја иднина. Иднината се базира нормално на кохезија, на заедништво и да бидеме обединети во различноста. Токму таа порака сакам да испратам до сите во моје име и во име на сите, како од мојата националност, така и од целото општество овдека. Национализмот е присутен за жал и не само во Македонија, дури и во европските држави. Но за нас е посебно штетен затоа што ние сме мала држава која во својата природа е мултиетничка и мултикултурна и ни ја одзима енергијата да место на работиме на подобро образование, подобра социјална заштита, зголемен број на вработени луѓе, подобри работнички права и све она што значи квалитетен живот на било кој поединец од било која етничка или верска припадност, ние трошиме енергија на национализам кој во суштина е деструктивен, носи омраза и носи потенцијал за некаков конфликт. Почитувањето на другата култура, почитувањето и учењето за другата култура или етничка заедница или друга возраст или место на живење може да не направи посилни како држава и дека тоа ни додава вредност, не ни ја одзема вредноста. И мислам дека низ курикулите, низ наставните содржини, низ дебати што треба да се случуваат заедно со Министерката за култура, ќе успееме да создадеме чувство кај сите граѓани дека припаѓаме на една држава и дека ние сите заедно треба да се грижиме да оваа држава биде што поквалитетна и да создава што поквалитетни кадри понатаму.
мора да се работи на многу фронтови. И токму затоа ги повикувам сите граѓански организации, сите медиуми, да внимаваме на кој начин и што пласираме. Дека сето она кое што го пласираме треба да води кон единство, а не кон разединување. Дека кога истакнуваме различност, треба да истакнуваме позитивно, а не да се трудиме да во што понегативна конотација се каже за другата страна. И на тој начин, ако работиме на повеќе фронтови, и во култура, и во образование, и во граѓанскиот сектор во општеството, секако сето тоа го пласираме преку медиуми кои што преносот на тие информации ќе го прави на најпозитивен начин што може, тогаш сметам дека ќе создадеме една атмосфера на единство и на позитивен развој. Затоа што независно од која политичка партија доаѓате, ако сте квалитетен, треба да напредувате и треба да придонесете кон државата. Ако сте од која било етничка заедница во државата и знаете многу, треба да влезете во системи кои што може да ги поддржите и да дадете за развој. Затоа велам, сите различности на крајот ако се обединат кон една позитивна приказна која што носи развој, нема да постојат поделби кои што сега се и братоубиствени во дадени моменти без никаква цел. Поделбата е направена заради тоа што ако го поделите народот на многу нивоа, тогаш многу полесно владеете со него. Ние немаме таква тенденција. Јас како министерка за образование се обидувам образованието да го подигнам на надпартиска агенда, национална агенда која што ги обединува сите и која што вели ако имаме квалитетно образование денес, ќе имаме квалитетна економија утре, ако имаме квалитетна економија утре, задутре ќе имаме многу голем развој како држава и просперитет. Многу е битно да се работи на правната рамка и на правниот амбиент. Тоа ги вклучува и институциите на системот. Значи, сите институции, сите инструменти на правната држава, на државата, на собранието, кои што се создадени за да ги подобруваат и хармонизираат меѓуетничките односи и воопшто да го спроведуваат и идејата за мултикултурализам и за интеркултурализам, треба да заживеат. Друга клучна сфера е образованието. Во образованието всушност е клучот за тоа како ги воспитуваме следните генерации. И тука, повторно, националистичките наративи, националистичките власти и тенденции коваат учебници, коваат наративи кои што ја промовираат исклучивоста, монокултурноста, моноприпадноста, со подценување гледаат на другите, а и самите наративи или учебници се полни со стереотипи и предрасуди. Така што една од клучните работи е да ги ревидираме и да ги поправиме, да ги подобриме учебниците, а секако и да инвестираме во обука на професорите, на наставниците, на оние што треба да ги подучуваат децата. Ако тие се полни со предрасуди, ако тие се производ или следат еден националистички или исклучив наратив, и тие ќе го таа своја свест ќе ја транспорнираат во практиката на подучување на предавање. Така што образованието во сите сегменти, од предшколска, школска до високото образование е многу битно. И тука, од една страна, мораме да ги подучиме самите кадри на интеркултуралните вредности, а од друга страна, нели повторно, да се направат серија активности кои што ги вклучат и родителите и учениците со цел да се донесат заедно учениците од различни етнички заедници. Мултилингвализмот, познавањето на јазикот на другиот, почитувањето на другиот, запознавањето во вистинска смисла со другите култури, негувањето на тие заеднички вредности, образованието тоа мора да го среди. Негувањето на добри меѓуетнички односи нема алтернатива. Тоа е иднината на ова општество и тоа е иднината на глобализираниот свет. Просто различноста, многу етничноста, мешањето на луѓето, тоа е плод од секогаш постоело, но тоа е особено плод на 20-тиот век, на 21-виот век и глобализацијата. И во таа смисла, да кажеме, Македонија и многу земји ја имаат различноста како дел од нивните така наречени автохтони заедници. Национализмот или она што ја некогаш го нарекувам примитивен национализам не носи среќа за никого, дури ниту за оној кој го
продуцира. Сите заедно треба да сватиме дека Република Северна Македонија е наша заедничка држава и сите нели имаме свое место во неа и треба да направиме да ни биде доста подобро и поудобно за сите нас. Национализмот е многу штетен и за едно општество и за секоја индивидуа поединечно, затоа што разбудената национална свест не заслепува и не оневозможува да може да ги согледаме и да ги вреднуваме културните и традиционалните вредности на другата нација. Национализмот е една колективна или индивидуална параноја. Уствари, ако сакаме да ја дефинираме или да го илустрираме тој национализам, всушност ја гледам како една дива река.